Општина Битола пристапи кон изработка на локален еколошки акционен план, за чија подготовка веќе се формирани работни групи. По препораки од страна на Министерството за животна средина, веќе се работи на изготвување на акциониот план, кој потоа треба да биде изгласан од страна на советниците во Советот на Општина Битола. Се избра работен комитет од пет членови, во кој што има претставници од медиумите, од јавните претпријатија, од образование, од невладин сектор. Исто така се формираа и пет работни групи, работни групи од пет области кои што се предвидени и кои што ќе бидат опфатени во заштитата на животната средина за општина Битола. Имено првата област е воздух, клима и бучава, втората област е води, третата област е почва и земјиште, четвртата област е отпад и петтата област е природа. Овој документ претставува највисок локален стратешки документ за управување и заштита на животната средина на ниво на општина. Општина Битола во сите медиуми и електронски гласила веќе пушти јавен подвик на сите компетентни луѓе кои што сметаат дека можат да придонесат во унапредување на мерките во заштитата на животната средина, да земат активно вклучество. Исто така веќе на електронскиот сајт на општина Битола поставен е анкетен прашалник. Сите, сега веќе гласно ги повикувам да го отворат сајтот на општина Битола и да го пополнат анкетниот прашалник. Објавениот прашалник се состои од сите предвидени мерки и активности, за кои општината смета дека ќе влијаат и ќе придонесат кон понатамошно подобрување на животната средина.